денес да ја споделиме Божјата реч со наслов на проповедта, да се сретнеме со Бога кој живее на Сион. Прво од С, да откриеме каде е Божјето живеалиште. И да се сретнеме со Небесниот Отец и Небесната Мајка во Божјото живеалиште. За да можеме да добиеме прошка за гревовите и да се вратиме во вечното небесно царство. Да одиме на Псалми поглавје 132, стих 13, за да видиме каде треба да одиме да се сретнеме со Бога според Библијата. Зашто Господ го избра Сион, му омиле да живее во него? Тоа е моето одмориште за секогаш. Тука ќе се населам, бидејќи многу го засакав. Ќе го благословувам и преблагословувам трудот негов, сиромасите негови со леп ки ги наситувам. Свештениците негови ки ги облечам во спасение и светиите негови радосно ќе воскликнуваат. Каде е Божјото живеалиште? Зарем Библијата не ни покажува јасно каде е Божјето живеалиште? Не треба ли да знаеме како работи Бог и каква благодат ќе ни биде дадена и на Сион? Да преминеме на Исаија поглавје 52, стих 7. Колку се прекрасни врз горите нозете на благовесникот, кој навестува мир, благовестува радост, проповеда спасение, кој му говори на Сион, твојот Бог царува. Твојот Бог царува. Тоа значи дека Сион е место каде што владее Бог, нели е така? Благовестува радост, проповеда спасение, кој му говори на Сион, твојот Бог царува. Стих 8. Ете го гласот на твоите стражи. Тие кренаа глас и сите заедно ликуваат, зашто со очите своји гледаат дека Господ се враќа во Сион. Како Библијата сведочи за местото каде што владее Бог? Тоа е Сион. Денешната проповед е насловена да го сретнеме Бога кој живее на Сион. Сите учења на Библијата сведочат дека Бог е на Сион, ова е точниот одговор. Како Божји деца кои се на Сион, што можеме да примиме? Да го најдеме одговорот со тоа што ќе се обратиме на Исаија поглавје 33. Исаија поглавје 33 стих 20. Погледни го Сион, градот на вашите празнични собранија. Очите твои ќе го видат Ерусалим, мирно живеалиште и непоколеблива скинија. Столбовите неизини никогаш нема да се помрднат и ниедно од јажињата нема да се скине. Таму кај нас великиот Господ ќе биде. Треба да го најдеме Бога. Сион е местото каде што Бог престојува и води. Една од карактеристиките на Сион е празнувањето на Божите празници. Да го прочитаме Псалми, поглавје 133 стих 1. Колку е убаво и колку е мило кога браќата живеат еднодушно. Тоа е како скапоцено миро врз главата што се лее по брадата Аронова, што се лее по полите од одеждата негова, како роса ермонска, која паѓа на горите сионски, зашто Господ дал благослов и живот вечен. Само каде Бог го дава благословот на вечниот живот? Тоа е Сион. Бог разбуди за фактот дека можеме да добиеме вечен живот на Сион. Тогаш не треба ли без промашување да го најдеме Сион? Според Исаија поглавје 33, Сион е местото каде што се слават Божите празници. Празниците мора да се најдат во Библијата и мора да бидат поучени од Бога. Библијата сведочи за празници како што се Пасхата и празникот без квасници. Што друго? Празник на првиот сноп. Што друго? Празникот Педесетница. И што? Празникот на трубите и денот на очистувањето. И што друго? Празникот на сениците. Бог ги одредил 7 празници во 3 групи.
Треба да ја најдеме црквата каде што се слават овие празници. Каква црква ги празнува сите овие празници од Новиот Завет? Црквата што ги празнува сите Божји празници е само Божјата црква. Треба да го најдеме Бога и да го примиме оној што живее на Сион. Да го пазиме целиот закон на животот, кој доаѓа од Сион, за да можеме да влеземе во вечното Царство небесно. Ви благодарам многу.